кратки најави за денес. Општина Охрид и годинава со силна поддршка за учениците и студентите. Технологијата го намалува интересот за читање книги, но не и кај Охриѓани. Уставен суд пресече, долговите кон извршителите застаруваат. Фестивал на виното во Струга во пресрет на Стара Нова година. По тужбата на Јужноафриканската република во Хаг започна судењето на Израел за геноцид. Подетално за најавените и за останатите содржини кои денес ги подготви информативната редакција на ТВМ ќе погледнете во дневникот кој започнува веднаш по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес, по студеното утро, во текот на денот имавме претежно сончево и студено време со појава на локална облачност и максимални 3 степени Целзиусови. Во петок во најголем дел од Европа ќе доминира поле на висок воздушен притисок кој што ќе условува претежно сончево, ветровито и студено време со појава на локална облачност и невообичаено ниски температури за овој период од годината. Во крајните североисточни предели нестабилно време со врнежи од снег. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево, ветровито и студено време со локална облачност. Во централните предели с големена облачност која што ќе услови умерено облачно време. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од -1 до 11 степени. Во Македонија во петок ледено утро и појава на умерен мраз со утрински температури кои што ќе се движат во интервал од -9 до -2 степени. Во текот на денот ќе преовладува претежно сончево, ветровито и студено време со појава на локална облачност. Ќе дува засилен североисточен и северозападен ветер кој што ќе достигне брзина и до 30 км на час. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од -2 до 7 степени. Во Охрид во петок, ледено утро со температура од -3 степени. Во текот на денот ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност и максимална дневна температура од 4 степени. Во сабота и недела во Охрид по студеното утро со температура од -4, односно -5 степени. Во текот на денот претежно сончево и студено време со појава на локална облачност и максимални 3, односно 2 степени. Во понеделник умерено облачно време со сончеви периоди, а во попладневните часови со услови за слаб дожд и снег. Минималната температура од -3 степени, додека пак дневната ќе достигне до 3 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со ТРП Инвест. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Барата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет.
професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со драй клининг или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за драй клининг, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Општина Охрид и годинава издвојува средства за стипендии за ученици и студенти. Објавени се јавните повици, а целта е стимулирање и поддршка на младите повеќе да се посветат на образование и едукација. Изминатите две години, околу 600 ученици добиле финансиска поддршка од Општина Охрид. Објавени јавните повици за доделување ученички стипендии во Општина Охрид. Финансиска поддршка и годинава ќе има за основците, средношколците и студентите. Стипендии се предвидени во три категории. За талентирани ученици кои освоиле награди, одлични ученици од семејства со социјален ризик и ученици со посебни остварувања во разни области. Висината на стипендиите изнесува 2000 денари месечно во текот на 9 месеци. И во 2024 година ќе има финансиска стимулација за ученици и студенти со посебни потреби и ретки болести. Особено сме горди на јавниот повик за доделување на стипендии на ученици, студенти, магистранти и докторанти кај лицата со посебни потреби и ретки болести. Тоа е активност која што Општина Охрид ја прави можеби и единствена во Република Македонија која што на овој начин доделува финансиска поддршка за овие категории на граѓани. Тука поддршката изнесува 2000 денари за учениците, 3000 денари за студентите за периодот 9 месеци во текот на учебната година. Повторно ќе има и награди за најдобрите ученици и нивните ментори. 10000 денари за освоено прво место на државен надпревар, 7000 денари за второ место и 4000 денари за трето место, а награди се предвидени и за првенците на генерација во сите училишта. Целта ни е да ги стимулираме учениците да учествуваат на општинските, регионалните, државните и меѓународните надпревари, да постигнуваат значајни резултати, а за првпат во текот на минатата година ги наградивме нивните ментори, односно оние кои што работат со нив, со цел да и нив да ги стимулираме да им помогнат на овие деца во правец на остварување на подобри резултати. Имаме традиционалната манифестација по повод празникот Свети Кирил и Методи, исто така укажуваме внимание кон сите оние кои што освоиле награди. Изминативе две години околу 600 ученици добиле стипендии и финансиска поддршка. Од Општина Охрид велат поддршката е значајна, бидејќи од една страна се вреднува трудот на учениците, но од друга страна се стимулираат младите да се посветат на образование и едукација. Во време кога технологијата го намалува интересот за читање книги, од Охридската библиотека со охрабрувачки податоци. Се зголемува бројот на членови на библиотеката. Вработените во Националната установа Библиотека Григор Прличев постојано изнаоѓаат креативни начини како да ја привлечат помладата популација да стане дел од читателското семејство.
Новата 2024 година за Националната установа библиотека Григор Прличев Охрид започна охрабрувачки, дека граѓаните се повеќе избираат дел од слободното време да го поминат читајки книга. Одделот за позајмување книга во установата на првиот работен ден во новата година го посетиле над 50 членови на библиотеката. Во време кога најголем дел од денот и младите, но и повозрасните минуваат на социјалните мрежи, се чини дека малку време останува за дружење со добра книга или со лектири, но од градската библиотека велат дека ништо не ја заменува книгата. Во таа насока оди податокот дека минатата година читателското семејство на Охридската библиотека се зголемило за нови 400 читатели. Мораме да признаеме дека во еден период меѓу 2000-тата или крајот на 90-тите и почетокот на овие две децении во кои живееме, бројот на читателската публика се намалувал од едноставна причина што предмалку говоревме во смисла на тоа колку се следат тие технолошки револуции, дека книгите некако останувале настрана, а доаѓале таблетите, компјутерите и сето тоа што е модерно. Но морам да признам дека бројот на читателска публика е варијабила. Срекнитме што ден во ден бројот на читателската публика се зголемува. Ние само во еден ден зачленивме 80 млади лица, токму заедно во соработка со Црвениот крст од Охрид. Им подаривме фактички бесплатно за членување за една година. Тоа наскоро ќе го направиме со низа основни училишта кои следуваат во текот на годинава пополнивните патрони и празници. Од Охридската библиотека посочуваат дека потребна е поголема популаризација на книгата. Установата постојано изнаоѓа креативни начини како децата да се заинтересираат за книгата. Ние ја водиме битката на некој начин со ово ново современо време, во кое всушност предначат тие таблети, модерни помагала, компјутерите и така натаму, кога сите мислиме дека е најдобро да се чита преку нив, но верувајте ми дека лека полека успеваме да ги вратиме читателите во она што се вели читање на книга, затоа што сепак мирисот на книгата ви е дава на јубавата душа и тоа чувство, тој контакт не може да го доживеете со компјутерот, кој може и повеќе може да биде заморен отколку да ви представува задоволство, а ликовите и ситуациите во книгите најдобро сепак се читаат кога ги имате во рака. Знаеме дека е тоа многу тешко, дека не, тоа е еден неповратен процес, но мислам дека со низа начини на кои ние ги правиме, популаризираме книгата како место или начин на образование и едукација, дека успеваме во тоа. Во Охридската библиотека Григор Прличев има над 1500 редовни читатели, од кои дел годишно читаат и по 150 книги. Годишната членарина е безмалку символична, за деца е 200, за возрастни 300 денари. Библиотечниот фонд броји околу 150.000 наслови и истиот се обновува секоја година. Министерството за образование и наука објави повик за финансиска поддршка за ученици од основни и средни училишта на кои можат да се пријават сите ученици кои ги исполнуваат условите, а не се пријавиле на првиот повик од декември минатата година. Министерството за образование и наука објави нов повик за финансиска поддршка за учениците од основните и средните училишта, на кои можат да се пријават сите ученици кои ги исполнуваат условите, не се пријавиле на првиот повик во декември минатата година. Рокот за пријавување е продолжен поради зимскиот распуст и трае од 5 до 16 јануари годинава, информираат од МОН. Основците и средношколците што се пријавиле на првиот повик минатиот месец не треба повторно да конкурираат. Како што се наведува во соопштението од Министерството, исплатата на паричната поддршка по првиот јавен повик ќе се изврши во следните неколку дена. Учениците од основните училишта ќе добијат 1200 денари месечно, а средношколците по 1800 денари. Оваа помош е дел од деветтиот пакет антикризни мерки на владата со цел обезбедување подобри материјални услови за учениците на кои им е потребна социјална заштита во услови на повеќе испреплетени кризи. Јавниот повик ќе се објавува секој нареден месец, а заклучно со мај 2024. Долговите кон извршителите застаруваат. Уставен суд одлучи да не поведе постапка за Законот за изменување и дополнување на Законот за облигациони односи и Законот за извршување од причина што смета дека двата закони се во согласност со Уставот.
Остануваат во примена законските измени за облигациони односи и извршување. Уставниот суд одлучи да не поведе постапка за да ги оценува. Ова значи дека не се прифатени наводите на подносителите од 15 иницијативи кои за овој предмет беа поднесени до судот. Според Уставниот суд, неприфатливо е тврдењето во иницијативите дека се повредува правото на собственост на доверители со тоа што законодавецот, односно собранието, предвидел да се ограничи висината на казнената камата кога ќе го достигне износот на главнината. Судот смета дека оспорениот член 4 од Законот за облигациони односи нема повратно дејство, односно ретроактивност, бидејќи се однесува на постапки кои се уште траат, не се завршени, а не и на оние постапки кои пред влегување во сила на законот завршиле. Меѓу другото, судот оцени дека не е повреден принципот на поделба на власта како што се тврди во иницијативите. Според Уставниот суд, неприфатливо е тврдењето во иницијативите дека должникот е доведен во попривилегирана положба во однос на доверителот, бидејќи член 1 не дефинира за кого се однесува, туку напротив јасно и прецизно произлегува дека се однесува на сите субјекти на пазарот подеднакво. Овој предмет е работен темелно со анализа на уставно-судската пракса и обезбедено и мислење преку форумот на Венецијанската комисија, што значи прибрани се искуства на повеќе земји, меѓу кои Словенија, Хрватска, Австрија, Босна и Херцеговина, Латвија, Полска, Шведска, Данска и други, велат од Уставниот суд на Република Македонија. Инаку со измените на Законот за облигационите односи и на Законот за извршувањето од јули минатата година, кои пропишаа застарување на извршувањата, се овозможи граѓаните да бараат деблокирање на сметките ако се поминати 10 години од решенијата од извршител, да бараат намалување на каматите затоа што тие не смеат да го надминуваат износот на основниот долг и други олеснувања за граѓаните. Авиокомпанијата Визер од средината на месецот па се до средината на месец март ќе го намали бројот на летови поради глобалниот проблем со моторите произведени од Прат и Витни, објави специализираниот вебсайт XU Авиација. Бројот на летови од Охрид до Виена ќе се намали од 4 на 3 лета неделно и ќе има привремен прекин на неколку линии, вклучувајќи ги Скопје-Лусенбург и Скопје-Болоња. Дополнително ќе биде намалена фреквенцијата и на други летови од Скопје, а најпогодени ќе бидат дестинациите Базел и Меминген. Прекинот и редуцираната фреквенција на летови на Визер ќе трае до средината на март, кога се очекува повторно активирање на авиолиниите. Компанијата Прат и Витни во меѓувреме ќе врши контрола на квалитетот на моторите инсталирани во стотици авиони широм светот, кои треба да бидат отстранети или испитани. Фестивал на виното во Струга во пресред на Стара Нова година. Во организација на гостителските објекти Кочва Мала, Винска куќа, Дуќан и жителите на улицата Гоце Делчев од Струга утре 12. јануари со почеток од 11 часот, а во пресред на Стара Нова година ќе се одржи фестивалот на виното во Струга. Ќе се слави виното, љубовта и новиот почеток. Ќе учествуваат десетици реномирани винари од Македонија и странство, а покрај доброто вино и вкусната храна ќе има и богата музичка програма. Целта е да им се помогне на лицата со посебни потреби, а годинава тоа ќе бидат слепите лица, како и за повторно економско и културно издигнување на улицата Гоце Делчев, која го носи епитетот Струшката Скадарлија, велат организаторите. Манифестацијата е поддржана и од Општина Струга. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Израел ќе се соочи со обвиненија за геноцид во Газа пред судот во Хаг. Меѓународниот суд на правдата во Хаг ќе разгледа тужбата на Јужноафриканската република која бара итни привремени мерки за прекин на огнот во Газа, односно содржи обвинение за геноцид на Израел во ова подрачје. Расправата почнува денеска, а Јужноафриканската република која го отвори случајот бара од судот итно да действува за да се заштити палестинскиот народ од понатамошни, сериозни и непоправливи штети кон Конвенцијата за геноцид, која и натаму несанкционирано се крши. Делата и пропустите на Израел на кои се жали Јужноафриканската република се од геноциден карактер, бидејќи целта им е да доведат до уништување на значителен дел од палестинското население, истакнала Јужноафриканската република во пишаното барање до судот за започнување на постапката на дури 84 страници.
Според податоците на Министерството за здравство со кој раководи Хамас, од нападот на 7 октомври во кој животот го загубија најмалку 1200 луѓе, израелските напади доведоа до смрт на повеќе од 23.000 палестинци во Газа, а од нив 70% се жени и деца. Агенцијата на Обединетите нации за палестинските бегалци процени дека 1,9 милиони луѓе се раселени поради војната во Газа, што речи се 80% од населението, додека 10.000 згради се уништени. Премиерот на Папуа Нова Гвинеја денес прогласи двонеделна вонредна состојба во главниот град Порт Моресби, откако во уличните немири на два града загинаа 15 лица, јавува BBC. Насилството избило во главниот град после демонстрации на група војници, полицајци и затворски чувари незадоволни од платите и условите за работа. Недостатокот на полицијата предизвикала хаос на улиците и ги охрабри луѓето да ограбуваат продавници и супермаркети, да палат автомобили и да предизвикуваат немири, сите во атмосфера на социјална апатија, поттикнати од зголемените трошоци за живот и високата невработеност во земјата. Премиерот при обраќање на нацијата, извинувајќи се за инцидентот, рече дека нема да се толерира беззаконието. Министерот за цивилна одбрана на Шведска и началникот на главните оружени сили изјавиле дека во Шведска би можело да има војна и дека шведјаните би требало да се подготават за таква можност, пишува BBC. Ова изјава на двајца високи представници за одбрана предизвика загриженост и обвиненија за непотребна паника, особено кај младите луѓе. Организацијата за права на децата посочила дека оваа недела забележан е пораст на повици од загрижени млади луѓе кои ги виделе вестите или објавите на TikTok, кои зборуваат за тоа. Не сакав луѓето да се грижат и вознемируваат, туку само да размислат за ситуацијата и своите обврски, рекол началникот на главните оружени сили на Шведска. Инаку Шведска е неколку чекори до влез во НАТО. Чека зелено светло од турскиот парламент, а потоа и од Унгарија. Фински музичари со петиција бараат да се исклучи Израел од годинешното учество на Евровизија поради, како што велат, воените злосторства врз палестинците во појасот Газа. Музичарите тврдат дека учеството на Израел би представувало кршење на човековите права и сметаат дека е несоодветно земјата да го користи овој надпревар за да го подобри својот имидж. Повеќе од 1400 професионални фински музичари се потпишале на петицијата за да се исклучи Израел од годинешното учество на најголемиот европски музички надпревар, чиј домаќин годинава ќе биде токму шведскиот град Малме, пренесува BBC. Доколку Израел не биде исклучен од надпреварот, тие бараат од јавниот сервис да се повлече апликацијата на Финска. Слични барања минатиот месец доставија и исландските музичари. Ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.